Абе, остај се. Абе, прекини, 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 прекини. Три планини ако погодиш, ти давам 200 денари. Шапка. Друга? Па, Ѓоше Петров. Да. Која година? 17 ноември. А 2 август, знаете кој датум е? 2 август, уште месец дена. Кажете ми, дали знаете кога станавме независни ние, Македонија? На 2000-та, 2001. Како ни се вика азбуката? Да. Македонска азбука. Дечки, денес одиме на кај? Ајде! Тетовчани, спремајте се! Пристигнавме во Тетово, ајде да видиме најбараниот серијал на мојот канал. Прашаш, треба и знае секој Македонец, денеска снимаме во Тетово, тука сме со мојот брат Токла. Поздрави ги бе гледачите еднаш. Поздрав. Ајде видиме Тошка како мава. Ајде, Тоше! Најако. Слабо, слабо, слабо. Геле, ајде тебе те видиме. Ти со глава. Па 100 денара баце по пет, двајцата. Четворица имате. Е, па немаме. Имате многу, имате. Од кај си ти? Лажете. Од тоа од село, таму. Од село? Да, пошто Македонци, а се луѓе сме. Чеј си ја сакате Македонија или не? Како да сакам Македонија, не? Е, да ја прашам, дали знаете Македонија кога станала независна? Не знам, сум заборавил, не знам школа ја. Чекај, а 2 август. А 2 август, знаете кој датум е? 2 август? Да. Уште месец дена. Па не, што Не, празник е? Кој празник е 2 август? А добро, дали знаеш кој датум е Илинден? Не знам. А Три планини знаеш да ми А три планини знаеш во Македонија да ни Ама немам за момент, за пари ми треба за 200 денари. Еве, ако погодиш три планини, ти давам 200 денари. А? Три планини ако погодиш, ти давам 200 денари. Шапка. Друга? Па Шапка е. Па уште две. Па Матка. Матка, добро. Уште една. Уште една. Па Ѓоше Петров. Ѓорче Петров. А, дај сега. Ајде сега. Ајде. Дај има Ѓорче Петров. Еј, па немам 200. Имаш по 1000 има. Ако имаш да ми раситниш. А, ако имаш да ми се, дај ми 200 денара сега. Чекај, сега иде. Дај, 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 200 Ама може денара. Сер, погоди ми Па ја, чекај моја сега. среќа е 200 денара. Еве ти. Да, да. Ајде, чао. Што ти се? Сум богат, да сум млад, да има, нема, ма. Геле, не се плаши, не те снимам. Господине, дали си ја сакате Македонија? Нормално. А, може ве прашам дали знаете кога станала независна? А па Која година? Не сум отприлика, баш тачно да се Отприлика. Отприлика 91-ва. У, точен одговор, тоа е тоа, браво. А, дали знаете кој датум е 2 август? Што е тој празник? Баш немам информацијата. Океј, а дали знаете како ни се вика азбуката на нас? И тоа не. Добро, и последно прашање, три планини во Македонија да ми наброите, цела држава. Па се знае наша овде. Како се вика? Шар планина. Добро, прва, една, друга? Друга во Маврово. Маврово? Добро, господине, фала многу. Убав ден да имате. Кажете ми, дали знаете кога станавме независни ние, Македонија, како држава? Која година? А која година? Чекај, о, па. Отприлика, еве, ако не знаете точно. Па отприлика е на 2000-та, 2001. Океј, а, дали знаете да ми наброите три планини во Македонија? Кора. Добро. Тоа е една. Шар. Што Шар? Планина Шар. Добро, Шар планина. Две, уште една. Уште една, ајде. Во Скопје. О, о, па. На В. Ај барем ова, барем ова, може вака. А, дали знаете како ни се вика азбуката барем? Како не разбрав. Нашата азбука, нели? А, Б, В, Г, Д, Ѓ. А, не, то. Како се вика? О, мајко моја. Ајде лесно, ки? Кири. Кирили? А, кирилица. Е, па така, господине, тоа. И уште едно прашање кој го имавме, што е 2 август, дали знаете? Кој празник е 2 август? Знам дека е празник. Ама кој? Ама да те лажем, не знам. Добро, дали знаете на кој датум е Илинден? Илинден. Знам дека е најголеми празник, ама Е, па добро, нема врска, тоа битно, погодивте азбуката, господине, фала и многу. И посакувам убав ден да имате. Фала и од вас. Имаме тука двајца случајни минувачи кои што може би се договорени гости. My колега полисмен и мистер Лео, my future колега. Значи, тука сме собрани денеска цела екипа да ги тестираме тетовчани, колку си ја знаат Македонија од општа култура, сега не навлагаме многу. Така е, да. Може да почнеме сега со се вас? Може, колега. Кај бевте вие до сега? Ќе откриете ли на гледачите? Ги чекавме до сега. Купувавме Бетмен ретровизори за Да не бевте по портокали и лимуни. Не, тоа не бе, не сме по тој спорт. Таше, таше, шо е 2 август? За месец дена. За колку? За месец дена. Видете го колегата наш, ни фали. Само ни фали во екипата, видете го. Ќе дојдеме, ќе дојдеме. Кога ќе дојдеш, Дамјан? Здравје. Или Маврово се гледаме? Маврово. Е, така. Колега Бобан, кажи ми колку лајкови ни треба да остават за ние да направиме парт 2 од 24 сати полисмен. Па сега, колку views има нашето видео? 21 илјадарка, мислам. Е, па нека има Ама лајкови колку треба да има? 2000 лајка нека има. Како бре 2000 лајка, најлајкувано видео ми е 600 лајка. Па 2000 доста се. 2000? 2000. 20.000 views, 2000 лајка. Значи нема никада да снимаме. Не, ќе снимаме. 2000 лајка да ќе дојдеме у Тетово, ќе глумиме полицајци. Дали, уу, ево за ова може. Секако. Значи, знаеш што прашуваме? На случаен минувач идеме. Ама знаеш кои прашања? Па сега ти кажам, изгас. Уу, добар, ови за тебе. Тоа е црното е најдобар. Црното е најдобар. Погодете каков имаме повторно проблем, Боби. Граѓаните на Тетово неќаат да се снимаат. Општо македонските граѓани неќа се снимаат и тоа не е проблем. И малци имаме потешкоти. Ајде го идеме оној чиче на шо пие кафе, ај. Тошка се слуша, Тошка. Господине, Извинете. Може едно прашање за Македонија. А дали знаете кога станала независна Македонија? Некој датум, него која година, ете, не мора датум. Кој, 91-ва? Тоа е тоа, добро, еден од еден имаме. А, дали знаете да ми наброите три планини во Македонија? Три планини? Да, општо, било кој. Три планини. Како не, Галичиц, Плачковица, Шар планина. И најдобар одговор до сега имаме, добро. Така е, така е. Како ни се вика азбуката? Азбуката, како ни се вика? Нашата азбука македонска, како се вика? Кирилица. Кирилица, добро. Така е, така е. И уште едно прашање, што е 2 август? 2 август? Да. Илинденско востание. Господине, дали верувате дека сте прв што погодивте сите прашања? Па, верувам. Значи, ќе се гледате на YouTube канал Поповиќ, да знаете. Добро. Респект што знаете за Македонија. Фала ви многу. Фала ви многу. Поздрав. Ај овие двајца да ги прашам. Не, не, овие опасни се. Дај бе, дај. Што се булки? Да ве прашам, дали си ја сакате Македонија? Зошто да не? Е, така. Овде живеам. Дали знаете кога станала независна? Самостојна? Да, која година? 17 ноември. Така? Добро, ама која година? Што знам? Добро, нема врска. Како ни се вика азбуката? Тоа барем знае. Азбуката, македонска азбука. Добро. Набројте ми три планини. Во Македонија. Во Македонија. Да. Но сега сум малку збунета од работа. И Ја ја сакам Македонија. Да, да, нормално. Не викам не. А 2 август, знаете ли што е? Ама, Најголем празник. Да, чекај, Илинден. Илинден? Браво, госпоѓа. А, тоа е тоа. Ајде. Син ми е во Австралија, во Сиднеј. Одлично, да. Одлично. 14 години живи. Да е здрав и жив син ви. Фала, има два сина. И тие да се здрави и Да, живи. внучиња, да. Е, значи, ви сте прешли игрицу. Да. Тоа е тоа, госпоѓа. Фала ви многу, ајде. Вие ќе иде после Велика Австралија мало. Ако убаво, само скапа е картата авионска. Нема и гајде, синот. Има пари синот. Да, чим е Австралија има пари синот. Колку има? Вие колку имате? Ш или П? П. 57. 55. Е, не ве личат годините, искрено. Помлада личите дури. Да? Да, да, да. Е, така. Сега зависи како те одржава. Така е, така. Не, не дека сакав да кажам шест. Сакам Македонија. И јас ја сакам. Да пукне. Ајде, убав ден да имате. Се гледам. Ти сакаш Македонија? Ај, наброј ми три планини. Галичица. Реков три. Планина. И што да ги слушам одговорите да И Водно. Водно е ритче. Не е ритче, планина. Или не знаеш кој датум е? Не. Да, Џандар. Работата. Како ни се вика азбуката? Азбуката е кирилица. Кирилица. Кога станала независна? 91-ва. Кој датум? 17 ноември. 17 ноември. Ајде ваму, дој ваму. Дојди ваму! Кога ми е роден ден? 17. 22. Кога станала Македонија независна и кога ми е мене роден? 15. Македонија кога станала независна и кога ми е роден ден мене? 8 септември. Мај, брат. Ова се е сценарио да знае, тоа не дека не знаеше, не. Океј, како се викате? Ја Мики. Ти? Мартин. Ајде да видиме дали знаете да ми наброите три планини во Македонија. Шар планина. Добро. Горе. Има многу. Водно. Добро, и уште една? Уште една? Сигурно си бил негде. На Шапка. На Шапка, ајде. Кога Македонија станала независна? 1991. Браво, бе, брат, браво, браво, браво. Најчист одговор до сега. Дали знаеш како се вика азбуката наша? Македонската. Кирилица. Браво, браво. Ти си доктор, е, овој поише од сите знае. А што е 2 август? А, Илинденско востание. Брато, да има подарок, iPhone ќе ти даде, жими се ти. Овој е образован, што имаш, брат, ти просек? Географија, Пет, што имаш? Све. Све ти е пет. Кој одделение си? Осмо. Осмо одделение, еј. Абе, некој осмо одделение не знае таквото да си го избришат. А ти, бе? Еве, езера, знаеш кои три езера ги имаме ние природни големи? Охрид. Добро? На П, на П и на Д. Ти знаеш така? Ќути. Не знам ја многу. Преспанско и Дојранско. Брато, дај да ти пишам петка негде, имаш нешто пенкалце? Немам ништо. Па ништо, ај, тоаш. Поздрав, како се викаш? Мартин. Презиме? Самарџиев. Како ти се вика на наставничката, професорката, како ти се вика? Па имам класен. Е, како ти е? Милорад. Е, Милорад, да знаеш овој, ова е детето, од Тетово, да знаеш. Не пребираш. Тројка, бе! Колега, доста беше, а? Доста беше, ајде. Ја мислам тука може да ставиме крај на ова видео, ама за крај на видеото. Сега на нашиот един и единствен. Најценет камерман. Така е, што стои позад камерата. Дојде. Секогаш тој позади нас. Маки. На Маки Смолс идеме да му купиме јакна по негов избор. Може ли? Може. Тука сме пред овој дуќан Устоп, така да ајде да влеземе на Максим да му купиме јакна. Ајде, ајде влагаме, ајде. Добар ден. Која јакна, ајде сега ти, Максим, ти се свиѓа најмногу? А број само овој ти е? Кој број е ова? М. М. Па не знам дали ќе Да пробаме, а, другари? Ај пробај, ајде. Видиме. Дечки, што мислите вие за јакна? Ја мислам е GG, искрено. Топ. Ајде видиме. Ја ќе дам да земам плата од газда. Ајде бе, дај ти тоа. Овој ми е газда. Колега, асистент, дојде да помагаш, брат, после ќе си купиш и ти. Мала ти, а? Не, не, таман устело ќе му биде. Устело да пуца, да пуца. А, што кажувате? Ја мислам мала му е. Мала му е, мала му е, мала. Не, не. Што ми е мало, бе? Стегне. Ама капољача немаш. Што мислите вие? Ја мислам мала му е. Абе дај, значи, ако купуваме јакна, купи си јас сам убава јакна, разбираш, види ова. Која? Добро. За копче си. Како? Не, не, фала. Ќе идеме сега, ќе пиеме, не се замарај, брат, живи. Ти се свиѓа? Шо вика? Ама немаш капољача, бе, брат, мене тоа ми е. Глеј јакна со капољача, брат. Да. Реално са јакна без капољача не иде. Маки, зошто не ти свиѓа црнава? Зашто ми светка? Па ако треба да светка. Кажете му дека треба да светка, бе, се гледа дека е популарен, бе. Имаш уште минута време да избереш. Не ми давај. Тука на тајмер мерам, уште минута. Ама, ова добро ти стои, Маки. Е, таа плавата може? Е, таа, брат. Ау, или таа или ниедна, брат. Ова. Ја мислам дека оваа таа. Ја мислам дека оваа таа. Чекај да пробам. Ау. Е, оваа може, брат. А Тошка, дај да видиме, покажи на камера убаво. Леле, грми за Маки оваа, грми. Ќе си ќариш јакне. Гледате, ако се дел од мојот тим, ќе си ќарите јакни, све ќе си ќарат. Све има кај мене, туку сум добар. Јас сум дотеран, господине. Ау! Ау! Дој, дој сними го. Ево го. Дај бе на огледало да се видам. Ова ќе ја земеме. Дечки, шо викате вие, добре? Бра, стварно е прејака, брат. Гледате како си ги наградувам моите вработени, бе. Ова е плата за што работам два месеци без Он како и да си зима плата, ова е плюс, ова е бонус, ова е К15. За крај на годината. Стварно ми се свиѓа, не, леджит. Ајде, дечки, колку ја правиме? Па добро. Ајде. Јакната е официјално купена, ајде се ова. Пишете во коментар дали ви се свиѓа и тоа е тоа. Јакна, бе, внатре имам милиони. Еве ти ја. Не ти треба кои милиони, јас сум ти твојот милион. Ти си мојата милиарда. Кажи фала. Фала, GP, Кажи кој е најдобар јутубер? Поповиќ. Кажи кој е најдобар газда? Поповиќ. Кажи кој е најдобар човек? Јас. Кажи. Поповиќ. Е, така. Абе, ајде. Гледате кој им плаќаш на луѓето како зборат за вас. Значи, тоа е тоа, на Максимум купивме јакна, мислам дека е супер, пишете во коментари. Моментално сме во најдобриот дуќан во Тетово, каде што имаат све од гардероба. Може слободно да дојдете си купите, одлична услуга, одлични вработени, преквалитетна роба, све што видов е супер квалитетно. Така да, фала ви многу. Максим, што ќе кажеш еко за крај? Значи, најголема реклама до Устоп, значи, болја продавница нема. Јас од Скопје сега пали колата и дојди на шопинг не у Солун, у Тетово, така. Е, така. Значи, не у Солун, тука у Тетово ќе купувате. Све има тука, бре. Од игла до локомотива, џубре. Од игла до локомотива, све има тука, ево, убаво кажа. Тоа е. Брат, дој малце, дој малце, дој. Дали знаеш што треба да стават фановите на ова видео? Лајк и? Лајк, комент и фолоу. На YouTube како се вика? Subscribe. Тоа е тоа, брато, фала ти многу, одличен дуќан имате. Сосема случајно изненадување, дечките сакаат да ни искочат во пресрет и да ни го дадат све тоа гратис. Значи, Максим го накитивме со една јакна комплетче, мене со овој дуксер тука, еде еден огромен респект до оваа продавница. Да, значи, убедливо реклама, најдобра и значи најквалитетна во Тетово. Има стварно заслужена реклама од мене, уште еднаш фала за нив. Многу убав крај за ова видео, така да ајде да видиме моите другари што си зема од овој дуќан. Боби, колегата мој, што си зема ти? Јас си ги земав овие долни тренерки. Значи, што е ова? Нешто Карл Кани. Значи имаме тренерки. Дуксов. Дуксов. Чека да се соблечеме, држи, држи. Ајде, Тупак. Ево Дуксов. Огромен респект до браќата што ни дадоа све гратис. А како си ти, задоволен? Екстра задоволен. Дојдете сите у Тетово, пазарете во Устоп. Устоп. Фала им многу на дечките. Ајде, колега Тоше, ова е Тодор началникот. Што си купи ти, брат? Какво дуксерче? Па не знам, некој со некој меч. Уствари, не треба да кажам што си купи. Што ти дадоа? Така, што ти дадоа? Господине, ми дадоа дуксерче. Значи, дуксерче црно за Тошка, дај го видиме, ајде. Отпаковај го. Значи, мислам, за Тоше топ дуксерче од браќата. Респект, искрено. Тоше, со здравје си го носиш и за крај, омилениот лик на овој канал, one and only, Маки Максим Предовиќ. Оваа јакна, што ќе си ќе го познавате во градот кај да го видите. Друго? И едно комплетче тука сиво Најкче. Ајде да видиме. Да не го Дај. онадам. Ајде, покажи го на камерата само, покажи го поблиску. Шо вика, шо вика? Најк. Најк. Штикла, штиклирано, штиклирано, баја. Туто комплето. Ајде, колега мој, да видите јас што сум земал. Видете го овој преубав дуксер. Слободно, слободно, дечки. Ајде, да пукне, да пукне. И ти? Е, браво. Значи, овој дуксер тука, што би рекли baby blue. Значи, 100% памук. 100% памук. Се собира 2% у сушара. Па толку. Толку, толку. Што треба да остават? Лајк. Subscribe. Шер. И што треба да? Коментира. Да коментира. Шо? И Маки Смолс да го фоловнете. Ајбе, не замари, popović.official фоловнете, никој друг. Боман мазе. Чубре, чека, маце. Значи, ше маце фала 1000, нема така да правиш. Кој бе Маки Смолс да го фолова? Боман мазе. Абе, остај се. Абе, прекини, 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 прекини. Лайк, шер, subscribe. Се гледаме.